Од самиот почеток на проектот забележав многу голема разлика во мојата општина, во општина Велес, а претпоставувам дека и тоа беше забележано во другите општини, односно беа изградени голем број на нови игралишта, на места каде што децата можат да се рекреираат, да се запознаваат, да се дружат. Беше многу подигната свеста за булингот, за детските права. Имаше многу голем број на работилници, многу голем број на нови проекти, настави и слично. И самите деца беа инспирирани да преземат акција, беа инспирирани да бидат дел од организации и учество во многу голем број на проекти, без разлика дали станува збор за спортски настани, дали станува збор за уметнички изложби, изведби и слично. Сметам дека овој проект беше потребен за на некој начин да ни даде поттик и инспирација да продолжиме со креирање на подобро место за живеење, подобро место за растење за сите деца. И иако проектот денеска завршува, ние не треба да завршиме со подобрувањето на општеството. Ние треба да продолжиме да создаваме подобра иднина, да создаваме подобра средина за секој кој што овде ќе порасне и треба ние да бидеме промената која што ќе сакаме да ја видиме понатаму во општеството. Се заблагодарувам до сите претставници на Меѓаши, до претставниците на КМОП, до сите претставници на општините кои што беа вклучени во проектот и до сите професори, наставници и сите ученици кои што, нели, помогнаа за да се одвива овој проект. Се надевам дека ќе имаме сѐ поголема заинтересираност во вакви нешта и се надевам дека сѐ повеќе деца ќе бидат, нели, мотивирани за да преземат некоја акција за да создадат подобро утре.